Тешка сообраќајна несреќа денес се случи во штипските гробишта, откако возило Даево Матис со голема брзина излета од патот и заврши во дол, кој што ги дели христијанските и еврејските гробишта. Возачот има тешки телесни повреди и веднаш е хоспитализиран, но е вон животна опасност. На лице место дошла и противпожарна екипа, која учествувала во извлекување на повредениот, бидејќи автомобилот завршил на непристапен терен. Да, утринава имавме повик од сообраќајната полиција дека има обрнато возило кај градските гробишта. Веднаш излеговме со едно специјализирано противпожарно возило за сообраќајни несреќи и четири пожарникара. Навремено стигнавме до местото на среќата, повредениот е изваден од автомобилот и предаден на првата медицинска помош на понатамошно лекување, третирање. На лице место излегоа екипи од јавното обвинителство и полицијата.